Утре стартува првото коло од Купот на Македонија, а ќе се одиграат 11 надпревари на место 16. Според новите правила, двете екипи финалисти во последното куп финале, Македонија Ѓорче Петров и Силекс, директно се пласираа во следната фаза. Надпреварите кои ќе се одиграат утре со почеток од 15 часот се следни. Во Виница, Слога ја пречекува екипата на Брегалница. Македонска Каменица ќе играат Саса и Вардар. Карбинци ја пречекува екипата од Прилеп, Победа. Беласица ќе игра против Шкупи, Гостивар против Пелистер. Во Струмица Тетекс ќе игра против Академија Пандев. Кожув ќе игра против Тиквеш, Вардар Неготино Струга, Фортуна Борец, Конјаре Работнички и Караорман Шкендија. Инаку љубителите на фудбалот ќе имаат можност да проследат два надпревари од Купот на Македонија, и тоа Слога Брегалница на Мнет телевизија и Македонска Каменица Вардар на Мнет спорт. Надпреварите почнуваат од 15 часот.